Јас лично не очекувам дека јавниот обвинител, односно застапникот на обвинението, туку така едноставно ќе се предаде. Јасно му е на јавното обвинителство дека аргументи и докази против Александар нема. Она на што тие одат дека се аргументи и докази, не може да бидат докази, аргументи во кривична постапка. Реален доказ против Александар не е изведен, така да оставам на совеста на јавното обвинителство понатаму како ќе одлучи, а секако конечната одлука ќе има судот. Јас му верувам на Александар и треба да му се верува на Александар, бидејќи токму по однос на полициските службеници даде многу јасен и категоричен опис како и на кој начин постапувале и го потврди она што јас како бранител го тврдам од првиот ден, а тоа е немање унифицирани стандарди за постапување во ваков случај. Инаку јас на Александар немам зошто да не му верувам. Тортурата е вршена. Тој денеска беше и прилично воздржан према она што јас го знам како опис на тортурата кон него и мислам дека беше и премногу воздржан во таа насока.